Реконструкцијата на училниците во Основното училиште „Климент Охридски“ во Облешево навреме е завршена токму пред почетокот на второто полугодие. Градежните работи што се планираа уште на почетокот на оваа учебна година, успешно се реализирани токму во периодот на зимскиот распуст, пошто учениците добија сосема поинаков амбиент за настава. Со реконструкција опфатени беа сите простории од вториот кат на училишната зграда, односно беше извршено бојадисување на ѕидовите, санирана е влагата што се имаше појавено на повеќе места, а на местото на стариот дотраен под поставен е ламинат во вкупно шест училници. Според градоначалникот Горанчо Крстев, реконструкцијата на училишната зграда е согласно програмата за работа на општина Чешиново Облешево, со цел околу 200 ученици кои учат во оваа деветолетка да имаат солидни услови за едукација и за реализација на наставата. Директорката на училиштето, Силвана Мишкова, најави дека во наредниот период ќе се работи на подобрување на условите и во подрачните училишта. При тоа реконструкција на подот ќе биде направена и во училишната зграда во Кучичино, за што набавен е ламинат кој се планира да се вгради во најкраток период. Освен реконструкцијата на училиштето во Облешево, пред почетокот на второто полугодие беа преземени и превентивни мерки за заштита од сезонски грип, при што е извршена дезинфекција на училишните простории.